19 пациенти побарале помош во инфективното одделение и 14 на педијатрија во Гостивар со симптоми на болки во стомакот, диареја, како и слабост во телото. Истите по прегледот биле пуштени на домашно лекување, додека два случаи со потешки симптоми се хоспитализирани во болница. Директорот на болницата Емри Бајрами за Телевизија 21 изјави дека овие бројки се целосно нормални за оваа сезона и немаат врска со некој вирус или нешто слично. Mrena 24 orëve të fundit, në repartin e infektologjisë, ndihmë mjekësore kanë kërkuar vetëm 11 pacient, kurse në repartin e pediatrisë kanë kërkuar vetëm 14 pacient. Domethënë kemi një numër mjaft të dukshëm në rënie, kurse në repartin e infektologjisë kemi vetëm dy raste të hospitalizuar me simptome të lehta, do të qëndrojnë 2-3 ditë aty dhe do të lëshohen në shtëpi. Për ekzaminime shtesë janë. Но зошто и покрај изјавите дека водата може да се користи за чистење, како и предупредувањата да не се конзумира, сѐ уште има случаи погодени од загадената вода во Гостивар? Директорот Бајрами вели дека ова може да биде поврзано и со сезонските вируси. Kjo tani mund të lidhet edhe me virozat sezonale, se edhe vitet tjera ka pas numër kaq bile më të madh se tash, duke krahasuar vitet tjera. И покрај намалувањето на бројот на заболени од загадената вода во Гостивар и стабилизирањето на состојбата, кризната состојба сѐ уште продолжува. Исто така продолжува и секојдневното земање примероци од водата, сѐ до добивање негативен резултат за присуство на бактерии во три последователни контроли, по што се очекува да биде дадена дозвола за конзумирање на водата.